Македонската претседателка Силјановска Давкова во Скопје му се заблагодари на хрватскиот претседател Милановиќ за разбирањето и поддршката на европскиот пат исполнет со блокади. Односите во сите сфери се одат напред, се разбира дека може да се развијат, дека Хрватска и покрај тоа што е членка на Европската Унија има разбирање за регионалните потреби, има разбирање за Западен Балкан. Многу пати претседателот повторува дека сме географски, културно, историски дел од Европа. Копенхагенските критериуми се тие што од нас ќе направат стандардна европска досадна држава, дека ветото не е пријателски инструмент, дека очекувам разбирање. Се разбира, ние мораме да ја тераме државната агенда. Хрватскиот претседател Милановиќ порача дека земјата треба да избере од сите совети кои доаѓаат од Брисел и да направи проценка за својата европска иднина. Но сѐ додека некој е против земјата, таа нема да стане членка на Европската Унија. Не се сите тие совети паметни, ниту корисни за вас. Ги примате како вреќа сол, работите по свое, вие сте оние кои ќе одлучите што е важно за вас. Немојте да бидете само жртви на принуда или некакво изнудување кога станува збор за членство во Европската Унија. Европско право на кое се повикува професорката и добро е тоа да се повторува. Европската Унија воглавном не функционира на тој начин. Хрватска е сведок на тоа. Македонија е членка на НАТО и како таква е безбедна во рамки кои ги овозможува НАТО. Тоа е она што е добро и што е исплатливо.